почитувани представници на медиумите во Македонија, благодараме за вашето присуство што се тука присутни денеска недела, особено за дамите после 8 март, денот е работно, не беше веднаш недела 9 март. Меѓутоа, мислам дека денеска отвараме на нова страница во историјата на политиките на Македонија кон македонското малцинство во сетни земји и во регионот, со тоа што Алијанса Просветна Македонија ќе започне со еден активен пристап кон заштита на културниот, јазичниот и етнички идентитет на македонците во регионот и во соседните земји, се разбира, со тоа што ето денеска ќе започнуваме и реално таа активност да ја реализираме. За Алијанса Просветна Македонија, македонското малцинство во соседните земји и регионот представува мост за развивање на билатералната и регионалната соработка на Македонија со соседните земји, со цел за побрза интеграција на целиот регион во Европската Унија и во НАТО. Алијансата ќе се залага за организирано следење на животот и положбата, како и помагање на развојот на припадниците на македонскиот народ во соседните земји и во земјите од регионот од страна на државните институции на Република Македонија. Пружање материјална и морална поддршка на македонската популација во соседните земји и во регионот со цел подобрување на условите за живот и работа, за чување на националниот идентитет, културните традиции и интензивните врски со матичниот народ во нашата земја. Градење на човечки и организацијски капацитети на заедниците на македонците во соседните земји со цел истите да бидат активен и значаен фактор во јавниот живот, во општествата и државите каде што живеат, во нивите, каде се државјани во нивите земји. Реализација на квалитетни проекти од фондовите на ЕУ и другите меѓународни фондови за развој на инфраструктурата во местата каде што припадниците на македонскиот народ живеат, ете и во Албанија, поголем дел македонците живеат веќе во субстандардни услови за 21 век што се неразбирливи. Активно ќе учествува во заштита и унапредување на македонскиот мајчин јазик на припадниците на македонско малцинство во соседните земји и во регионот, ќе овозможува ефективно и квалитетно вмрежување на македонците од соседните земји и регионот и медиумските и социјални мрежи во Македонија, регионот и пошироко во Европа и светот со другите заедници на македонците. Ќе овозможи ефективно и квалитетно информирање во јавноста во Република Македонија и пошироко за животот, успесите, проблемите, културата и слично на припадниците на македонските заедници во соседните земји и регионот за поголемо духовно поврзување на сите македонци. Квалитативно, логистички, маркетиншки, финансиски ќе помога излегување на вестници и други видови на медиуми кои ќе излегуваат двојазично, на македонски јазик и на службениот јазик на државата каде што живеат, и ќе презема мерки за заштита на угледот и достоинството на заедницата на македонците во соседните земји. Да не е ова само мртво слово на хартија, што кад мртви букви на хартија, ние од денес започнуваме една соработка со единствениот вестник Преспа на македонски јазик што излегува во Албанија, и тука е главниот одговорен уредник на вестникот Евтим Митревски, со што Алијансата се договори дека во иднина ќе го помага излегувањето на вестникот, со што ќе заштитиме јазичниот, културниот и етнички идентитет на македонците во Албанија и се разбира сите овие мерки што сега ги преземиме да вродат со плод. Па би му дал сете збор малку и на господинот Евтим Митревски, кој што е, ако не го знае во јавноста, е еден од првите активисти за зачувување на идентитетот македонски во Албанија, зашто тој и неговата фамилија дури претрпели и одредени последици, меѓутоа тоа веќе во минато, меѓутоа ете е од главните активисти и денеска уредник на единствениот вестник на македонски јазик во Албанија, да земе збор. Ви благодарам и на сите тука гости му благодарам, на сите медиуми во Република Македонија, дека навистина ова е една конкретна поддршка што ни се понуди од страна на движењето Алијанса за позитивна Македонија, извадена од својата програма, кој што посебно ќе води грижа за состојбата на македонците во соседните држави. Јас сум еден од тие македонци кои што доаѓам од соседна Албанија и таквата поддршка конкретна, кој што ќе ни овозможи преку нашиот единствен вестник на македонски јазик Преспа, да ги истакнуваме нашите културни и историски вредности,
навистина ќе биде позитивно, навистина ќе направи еден чекор уште понатамо за заштита на културниот македонски идентитет во Албанија. Јас во име и на редакцијата на Весникот Преспа, навистина, и во име на сите македонци да се заблагодарам дека таквата поддршка, таквата иницијатива, кога се добива по широка димензија од политички субјекти, ќе биде големо значење за македонците што живеат, работат и даноците ги плаќат во соседна Албанија. Комитетот за човекови права при Советот на Европа донесе резолуција со која што ја обврзува Албанија доколку македонците побараат настава изучување на македонски јазик, да им го овозможи тоа. Како го коментирате? Ото е едно прашање. Второто прашање е што министерот за локална на Албанија и дека на македонските дека нема да ги кинува македонските општини. Тоа е второто прашање. Што се однесува до првото прашање, навистина тоа е драгоцена помош што ни дојде, дека представник од Македонија, од македонскиот парламент, се загрижи од матичната држава, го изнесе нашето прашање, нашите тешкоти за изучување на македонскиот јазик. Јас верувам дека споредена Албанија со другите соседни држави кај што живеат македонците, навистина тука има за поздравување дека Албанија признава постоење на македонското малцинство, меѓутоа тоа го прави во помали димензии. Ако сите политички партии, сите политички субјекти, сите институции во Република, матичната држава Македонија, се залаваат на таков начин, секој од своја позиција и од своје место, то навистина ќе придонеси, верувам јас и во политиката на новата власт во Албанија, дека таквите барања, таквите наши тешкоти, пошто едно е сигурно дека изучувањето на македонскиот јазик се учи само во делот на Преспа во 9 села. А ако тоа се оствари, навистина тоа ќе биде многу позитивно. Но, преку се, нас ни треба една заедничка битка тамо, и со политичката партија, и со заедницата, и со одредени други, во коалиција со други албански политички партии, ние можеме да го постигнеме тоа и да го оствариме. Значи, изучувањето на македонскиот јазик да биде во рамките на програмата на албанската држава или поточно во рамките на програмата на Министерството за образование на Албанија. Што се однесува до второто прашање, навистина тргната е битката, тоа е еден шведски проект кој што се обработува речиси 4 години во Албанија за скратување на општините, пошто општините тамо се некаде 308 општини на ниво на држава, то на албанската држава му представува трошок. Не можеме да речеме дека дека Албанија тоа го прави заради нас македонците. Со сето тоа, битката против ово, доколку да не дојде до спојување на нашата општина, јас верувам дека ќе се оствари, тргнати се работите, веќе се работи на тој проект, во таа насока, и мислам дека ќе успееме. Нашата општина обстанала 70 години како посебна општина, а исто така се однесува и до општините во Гора и во Голо Брдо. Значи, ќе го зачуваме тој наш територијален од локалната самоуправа. Избори жители од Пустец беа вносени од страна на владачката гарнитура, тие беа снимени и бидовме снимките и прикажани во медиумите за да гласаат на изборите. Луѓето беа донесени тука буквално збунети, не знаат ни за кого заокружуваат во изјавите што ги дава. Дали тоа, како го коментирате прво тоа? Дали тоа ќе се дозволи на овие избори кои што следуваат, ќе алармирате ли преку вашиот вестник и дали во вашиот вестник веќе имате објавено за овие настави кои што се случуваат на медиумите? Навистина тоа беше, јас можам како прво и да кажам тоа, дека јас сум македонец, живеам во Албанија и додека поседувам македонски документи од мојата матична држава, мислам е моје право да го изразам тоа моја желба за матичната држава. Од страна на новинарите навистина беше направено една многу грда слика по нашите што дојдоа тука. На каков начин, јас немам коментар за тоа, на каков начин беа организирани. Меѓутоа,
повикувам и до сите новинари. Немојте нашите да ги третирате како туѓинци во оваа држава. И ние сме дел од ова парче земја. И ние сме дел од овој јазик и од оваа култура. Другите работи да ги погледнеме од друг агут. Мислам дека нашето право е, доколку поседуваме македонски документи, доколку ние тоа право сме го стекнале, остајте на и ние да си оствариме нашата желба, дека ние сме македонци. Другите прашања немам коментар. Прашање ми пояснување микрофоната за да други на локални избори, каде што македонците кои живеат надвор од државата имаат право да гласат, но добро тоа е и друга тема. Прашањето ми е до алијансата делите соработка со македонците кои живеат надвор од Македонија, значи со малцинствата македонското малцинство во Бугарија и во Грција не е признаено. Каква соработка и што по-конкретно по таа основа ќе направи алијансата, бидејќи соработка со малцинство кој е признато е многу лесно, соработка со малцинство кој е признато во Албанија, каде што правото што може да се дополнува, значи по-конкретно како ќе се работи на таа основа, дали ќе се лобира и што ќе се прави, бидејќи многу од државите тоа го смитат Бугарија и Грција како лични внатрешни работи. Добро, ние ќе се обидеме да ги срушиме тие стереотипи. И во право си кога велиш дека ни е поедноставно да соработуваме со нашинците од Албанија, бидејќи тамо се признава постоењето на македонското малцинство. Во другите соседни држави ќе сакаме да се обидеме оние граѓани кои се чувствуваат дека се од македонско потекло да бидат мостот, да развиваме интензивна соработка и да го градиме овој наш регион на Западен Балкан како нормално парче од Европа, каде што се воспоставуваат вредности, каде што сите меѓусебно ќе се почитуваме и на ниеден начин нема да биде загрозена македонската самобитност. Во право си ќе биде потешко тоа да го правиме во Бугарија и пред се во Грција, но ние не се откажуваме. Имавме интензивни разговори со бугарската амбасада, каде што навестивме во оваа фаза кога се уште сме граѓанско движење кое прерасна во политичка партија, да најдеме наши партнери со кои би организирале серија на трибини, каде што ќе говориме на онаа тема што јас ја загатнав и на промоцијата. Зошто оние кои се чувствуваат во нашата држава како бугари, да не ги отворат вратите, да им пристапиме на нашите македонци во Бугарија и на тој начин да воспоставиме една поинаква политичка и пред се, ако сакате, човечка култура. Тоа е нашата тенденција. А нема да биде едноставно. Ние не велиме дека го имаме рецептот и тоа ќе го направиме веднаш, но тоа ќе биде една од тенденциите на Алијансата за позитивна Македонија. За дополнување, да. Да. Интересира дали ќе лобирате или на кој начин за Грција и за Бугарија, особено за признавање и секој што се избори за соседни држави се испуштаат Србија и Косово. Јас не ги испуштив затоа што Кога се избори генерално се испуштаат, значи дали ги имате во план и како се стигате таму како да се работувате, особено Косово, каде што следите исто не се многу расчистени работите. Проблемот со Косово е проблемот со горанците и таа е една од темите која не сме да биде табу ниту кај нас во Македонија, ниту на Косово. И второ, она што вие го споменавте, многу е поедноставно да соработуваме на принцип кој е прифатен генерално како принцип на ниво на Европска унија и на ниво на Советот на Европа. Проблемот што го отворивме ние со нашите бугарски колеги, тие тврдат, и ние тоа ќе го користиме јавно и за време на кампањата. Тврдат дека тие градат граѓанска држава, каде што не ги спречуваат нашите македонци на пописот да се изјаснуваат на која националност припаѓаат. Ние ќе мора, мислам дека досега и македонската држава имаше сосем погрешна стратегија како да ги развива релациите со Бугарија, а при тоа да не ги загрози правата на македонците кои пред се беа обединети околу Сдруженијето Пирин и сите оние перипетии низ кои помина во изминатите 20 години. Мислам дека помошта на медиумите ќе биде исклучително битна. Ние мора да ја промениме стратегијата што ние како матична држава треба да направиме за оние во соседните држави, при тоа да не заборавиме во право сте дека имаме еден нов сосед е Косово и таму има дел од граѓаните кои тврдат дека влечат корени, тоа се горанците од Македонија. И благодарам на сите, се гледаме.